Публичкиот совет во соработка со Министерството за внатрешни работи, како и локалната самоуправа и клубовите на моторџи, во рамките на неделата за безбедност на моторџиите во Република Македонија, која се одржува од 16 до 22, се одржуваа воспитно-едукативна акција безбедност на неделата на моторциклистите. Затоа и денес, значи се собравме овде во рамките на таа акција да го направиме ова ревијално дефиле на моторџиите, кој што започнува од овде од площадот Магнолија, еден круг околу нашиот град, па повторно назад завршуваме тука. Во рамките на самата ова воспитно-едукативна акција во текот на оваа недела се одржаа повеќе трибини во повеќе градови, како и сообраќајни поуки се поделија. Пораката е што цел на една мала едукација за младите да користат заштитна опрема при возење на мотор и безбедно да возат по улиците, по патиштата на низ градот и општините. Најзначајното значи за возење мотор е носењето кацига како прво, не заради законот, заради полицијата или за општо, заради негова безбедност. Оти секој еден од моторско секој еден моторџија кој ќе паја на глад прво. Значи треба прво да се заштити глад. Другото, се е неопходно, ама кацигата е значи најнеопходното нешто. Па нашиот клуб е формиран веќе постоиме околу 3 години и нашата цел е да организираме и мототура и едукации за младите и едноставно дружење, хуманитарно помагање. Имаме 23 членови тука во Македонија, имаме еден во Австралија и 20 во Канада. Еве како што гледате, значи ова не е прв пат ваквата манифестација да се практикува, меѓутоа е прв пат толку добро организирана. И мислам дека е многу важно затоа што луѓето кои што ги имаат мотоциклите, значи мотоциклистите се чувствуваат како една категорија која што на некој начин е малку во втор план во сообраќајот. Значи во сето ова што ги имаме како голема комуникација, голема фреквенција на возила, мотоциклисти, велосипедисти и така натаму, сепак е на укажување до сите. И оние кои што се членови во клубовите, и оние кои што сакаат да се зачленат во клубовите, оние кои што ги имаат мотоциклистите, значи прво тие да бидат максимално опремени и да ги почитуваат сите сообраќајни знаци, прописи, да ги почитуваат пешаците и останатите учесници во сообраќајот, а од друга страна пак и оние кои што се среќаваат со мотоциклистите, исто така да го имаат вистинското точно значење на она што значат мотоциклистите. Значи да се внимава на тоа затоа што на таков начин се разбира дека ќе придонесеме да се намали бројот на сообраќајни незгоди и тешки последици. Во таа смисла денеска во сите општини во Република Македонија, тука се вклучува и Битола, гледате дека масовно практично ставаме акцент на мотоциклистите овај пат. Значи ова манифестација е максимално организирана од Министерството за внатрешни работи, Општина Битола и останатите институции, млади спорт и така натаму, се со една единствена цел да ставиме акцент на нешто кое што можеби во моментот или се има впечаток дека го нема потребното значење и потребниот акцент. Значи, мотоциклистите, мотоциклите во сообраќајот имаат специјално значење и треба да ги почитуваме. Пред се, прво, сите тие кои што управуваат со мотоциклите, а се разбери сите ние, граѓаните, кои што сме и возачи и пешаци. На некој начин, сето ова го правиме за поголема безбедност во сообраќајот, со акцент на мотоциклизмот, кој што денеска има главен збор во цела Република Македонија. Добро.